Надлежните институции одредија како да се одвиваат спортските тренинзи. Организацијата на тренинзите е дозволена единствено во спортски објекти кои можат да ги задоволат техничките и сигурносните услови со можност за физичко растојание од 5 метри помеѓу секој спортист, односно да е обезбеден простор од 20 метри квадратни по спортист со организација на тренингот за најмногу пет лица, вклучително еден тренер со минимален број на технички лица, најмногу две. Во спортскиот објект да се обезбедат сите санитарно-хигиенски услови, да се воспостави евиденција за тренингот со податоци за спортистите, тренерот, асистентот и другите лица потребни за тренингот заради лесно следење на контактите. Тренинзите се организираат по претходно направен распоред за време на тренинзи со список на спортисти и тренери. Пред почетокот на тренингот се прави термален скрининг и се забранува тренинг на лице со покачена температура и истото се отстранува. Во случај на потреба на здравствен работник на тренингот при близок контакт со здравственото лице, мора да се користат заштитни маски, ракавици и визир од страна на здравствениот работник. Спортистите и тренерите доаѓаат на тренинг поединечно со свое возило и опрема и во опремата за тренинг, со што се избегнува користење на сооблекувалните. Во текот на тренингот се препорачува растојание од 5 метри помеѓу секој спортист и тренер како минимално растојание. Тренингот се извршува на отворен простор. По завршувањето на тренингот, опремата за тренинг и реквизитите се дезинфицираат со средство кое е 70% на база на алкохол. Тренинзите во контактните спортови се препорачува секогаш да се одвиваат по принцип ист спортист со ист тренер. Секој спортист мора да има сопствено со име обележено шише со напитоци. По завршувањето на тренингот, спортистите и тренерот заминуваат дома поединечно, без туширање и без влегување во сооблекувалните, почитувајќи ги мерките за физичко растојание еден по еден.